Пред почетокот на житвената сезона, територијалната противпожарна единица Кочани апелираа до земјоделците да направат проверка на земјоделската механизација, бидејќи тоа е една од причините за предизвикување на пожар, а исто така, уште еднаш апелираа да не се палат страништата, бидејќи тоа е главната причина за предизвикување пожари, посебно во овој период од годината. Непосредно пред започнувањето на житвените работи, на територијата на општина Кочани, која веќе се во подготовките за започнувањето на истите, би сакале како противпожарна единица од Кочани да апелираме до земјоделците внимателно со поступувањето при жетвените работи, поготово пред се прави проверка на земјоделската механизација, затоа што неисправната механизација некојаш може да биде причинител за појава на пожари. Но исто така и да укажеме дека според законот за земјоделско земјиште е забрането палењето на страништата по завршувањето на жетвените работи. Командирот Дијан Чарсов истакна дека во овој период од годината ќе биде зачестени контроли од страна на територијалната противпожарна единица, Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство и полициската станица, се со цел да се намали бројот на пожари. Доколку не се почитуваат овие мерки, за земјоделците следуваат казни.